Mita, bunã seara, nã aflãm iu shi ti tsi Bunã seara la fratslji a noshtri di Ghevghelia, cu alidzerli prezidentsiali cari avem ti prezidentul s-alidzem adzã, domnul profesor doctor Gheorghe Ivanov, cari dadã-sa lui easti di Uma. Shtits, domnul profesor? Aestã easti hoara armãnã di Uma. Al Gheorghe, dadã-sa easti di Uma. Aoa ningã mini sta domnul profesor, ca cum dzãsh, Duce, cari di prota fu protlu om cari u featsi sutsata Meglenia di Ghevghelia. Aoa easti domnul Nicolov, cari tora tu aestu moment prezidentul, domnul, aoa s-vedz. El e prezidentul pi sutsata Meglenia. Da. Un a nostru patriot shi dãmjarcu, tatã-su e mortu, totushi eara un profesor cari multi lucri ari scriatã ti Meglenia. Alantsã suntu nghios, cum voi vedz arada, domnul Tome Mincev, hilj-su, prezidentul, aclo, Tome, odi se, Tome Mincev easti prezidentul di partii, shi hilj-su Duce Mincev, shi Alexandar, cari nã ashtiptã, easti secretarlu, shi alantsã suntu membrii a noshtri. Zatiia shtiu, nu mi razbirat, cã poati antsãledzets, poati nu, nu shtiu, domnul profesor. Mai mult. Zatiia, тие се другите наши членови, значи. Зошто сме денеска, ме праша телевизијата, снимањето, значи, дојдовме во Гевгелија, затоа што доктор професор Ѓорѓе Иванов, мајка му е од Ума, по потекло, и е ваш сограѓанин, и сметам дека ќе има една силна поддршка, како што ги носиме, значи, гласовите од легендарното Крушево до верниот исток, како што кажуваме, сите, значи, даваат поддршка за доктор професор Ѓорѓе Иванов. И ние ве дојдовме да дадеме една поддршка овде во Гевгелија, кај што се надевам дека пак изборот ќе биде на наша страна. Затоа што позади него не стои корупција, не стои криминал, човек со оној што си бил Ѓорѓе пред 5 години кој дојде за претседател, истиот е, нормално малце со поседа коса малце, меѓутоа тоа е тоа. И ме радува што дојдовме во канцеларијата на Мегленија. Јас, пошто доста долго ја познам оваа историја, куноскu историјатlo di fratslji a noshtri di Ghevghelia, shi easti ghini cã sutsata nu guvernamentalã da programi pi la guvernu shi noi putem s-lji agiutãm shi, ca cum dzãsh, shi anlu tricut lji agiutãm, shi aestu an lji agiutãm cu programi shi nica un program avem ti hoara Huma. Значи, нека продолжат нашите браќа тука со програмите, значи, од невладиниот сектор, а ние како влада, како, а верувам дека и парламентарните пак ќе ги добиеме, ќе помогнеме се со цел да остане традицијата, јазикот да не се изгуби меѓу нас, оти знам каква е ситуација не само овде во Гевгелија, и во Скопје, и во Штип, и во Кочани, и во Свети Николе, и во Велес, и во Кавадарци, и во Струмица, и во Крушево, што Крушево, како да ви кажам, бил државата на властите, секој поглед на културен, економски, на многу план, значи, Битола, градот на манаки, меѓутоа, за жал, полека, полека се губи јазик. Ние правиме силни напори. И во Скопје имаме паралелки до осмо оделение, значи факултативна настава по 2 часа, платени професори од Министерството за образование од Владата Република Македонија, во Крушево, во Битола, во Штип, имаме поголема група, негде ќе имаме околу 240 дечиња кои го изучуваат јазикот во Штип. И нормално курсевите кои ги одржуваме во нашите канцеларии, се со цел да не се изгуби јазикот. Значи, ме радува што сме тука, собрани вечерва и после тука ќе одиме на митинг. И само не ја гледам советничката наша од тука, од Гевгелија, што требаше и она да дојде тука, меѓутоа може ќе дојде директно таму. Да, како? Мислам, пак во ваша канцеларија. А, па, ќе повика таму. Добро, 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 претседателе. Значи, овде има доста добра подлога. и се зависи од вас како ќе ги водиме работите. А ние сме само за една силна поддршка, а верувам че има тука професорот Дуче од оваа страна, кој секогаш бил конструктивен и делувал многу со своите визии, со своите знања, значи, од него само може човек да учи. Значи, само можете да учите од професорот Дуче, многу работи, еве, јас ќе ви кажам, сум научил од него, пошто тој е професор по латински јазик и познава сите романски јазици, латински јазици, и доста научив од него по лингвистика. А да не зборам за национално. Дај да испратиме да статура Боравок. Ние бевме учесници и на Меѓународниот конгрес на Власите во Прага, професор Дучев беше таму со нас и стално со нас бил, значи, за сите активности околу ревитализирање на влашката култура, традициите, јазикот, а вие од Мегленија или мегленските Власи или гевгеличани треба да сте горди затоа што имавме еден прв човек кој проговорил на прв литературен македонски јазик, тој е Иван Антонов, Ванча, како се оди. Така, првиот човек кој прозборил во македонска телевизија на службениот македонски јазик. И нормално, сигурно дека професорот ќе каже некои видни имиња од Гевгелија кои се исто од влашко потекло. Тука нешто слика, околу 1926, Иван Антонов, неговиот брат Ристо Антонов. Сигурно дека тука од помладите е доктор професор Петар Атанасов, кој води катедрата во Скопје, кој до сега има издадено повеќе дикционари, речници и силни беа напорите, значи, за дијалектот, мегленскиот дијалект да не изгине и ја колку што знам под УНЕСКО сега и под заштита е мегленскиот дијалект, затоа што вистина, еве, прекрасната ношња ја гледам таму и нашите прадедо, баби и дедовци носеле, нешто видно изменето, нешто е тука, меѓутоа тоа е добро што кога ќе дојде човек тука ќе се посети на една традиција, на една култура стара овде во Гевгелија и во Мегленска. Јас те Дуче. Историја. Историја. Veritate, da? Да. Перманешче, перманешче. Мегленски ти не. На кикасим, на кикасим мулту буна. А, туте кикасим. Си оди па не буна. Савде. Савде, савде. Е, мутриц, вако видец катуно лума, целе антро кардионаро. Он биле пак 1951 антроце. Во се ведеска Јул Антрек. Да. Чисто кадро ва. Сколие векле уня кацо вец. Да, да. Да. Центарот и катун. А чисто и многу пати ши скалјула и рама соди циста. Цеци вем сцена ди вера. Стизни верма се. Вера ци вем панагирик ло фолк штар лугре. Ло се ведеш и бисери каде супер. Ши циба каси, но каси, цеци но. Цеци нуштија, кара, прима кара веду. Паскал штандиоку специјално. Тот катнора вика дуаше одусаран Србија ди ест. Неготин крај на цел локо, ши дупо на 1918 турнара. Ништа рамасаре ло. Дупо арабини ланта карбе, узира катре Планчево, Јабука, цел локо. Темишоара. А пред Румунија, ну, Да. Екс Југославија. Екс Југославија. Ши ам најбуни зали кара катуно. Мај мари, ве, он судиш по час, ши зиклуна. Ја тонце нура ги кам план 36. Си сонце на вода. А мо вем вики 340 декаси. Тоа ти се но викендици вили. Ши не цело ми ареклоци гес, соди кацва, вера се подум. Bitrengil pandi mejlukul shi tiniri, cei mai tiniri sa mai mulți. Cei tiniri ca tsi shtiu tu Vlatsinica, anclo nu s-duc nori ghid di noapte. Ghidul di noapte e multu mari lucru ti tinirlji di adzã. За тие што не ме разбра да кажам неколку кратки црти. Да. Објаснив селото како било. Тоа е слика меѓу двете светски војни. Ова е слика понова. Школата се гледа таму на големото бело. А тука покрај школата, она што го кажав веќе по летната сцена, се гледа и црквата, таму црквата слабо се гледа. Тука се гледаат и двете антени за мобилни. Значи, мобилизирани сме сите. И моментално во селото има околу 140, 50 викендици, јас точно не знам, може Венци знае. Има бројка точно, не? Не, има над 170. Да, во тоа старо време, кога Ума била најголема, имало 140 куќи. Е, сега ние Има нов дел, да. Да, новиот дел сега. Не. Е, сега, јас настојувам тие сите бивши фамилии, семејства да ги ставам во некои си рамки запишани да бидат, кој од кое семејство потекнува, и случајно така носам, нема да верувате, господинот претседател тука некаде, еден лист ќе дадам на Митко. Еве од некој дедо Аврам, баба Петра, па Михаил татко и така натаму, Тодора, неговата мајка. Теодора, да, Теодора, да. Е, сега гледано тука, тие биле брат и сестра, сестрата отишла во Грчиште во Ландовско и мало семејство се гледа. А овие тука што остана од едно машко и една жена со презиме српско или црногорско, со пет деца има огромно семејство. Вкупно во моментот на пишувањето ги имаше 44 живи потомци. Да. Еве едното ливче ќе дадем на Благодарам. Витко, па може да му се префрли и на На доктор професор Ѓорѓе Иванов. Еве пишува. Е, веќе ќе го кажам. Пишува позади, уште нешто има. Еве, прочитај ти погласно така. Еве, да не погрешиш нешто. Бејката на Аврамов, Аврам со се омажила, се омажила во Грчиште. Грчиште, Валандово, за Александар Иванов. Имале два сина, така? Да. И поголемиот син, поголемиот син Иванов Ѓорѓе, Ѓорѓе во 2009 година е избран за претседател на Република Македонија. Добро. Тука другото е каде потекнува таткото, она дедо, прадедо, значи тоа друго е. Да, да. Во Америка, а? Така, може да се зборува многу за се и сешто. Значи, кандидат претседателот има по мајка Да, да. Од Ума. Од Ума, влашка, доен е со влашко, Па не ли го слуша нека претседателот, да, господин? Со влашко млеко доен. Матичка крв во него. Задоен. Претседателот наш вика има наша, вика, не вика античка, вика има наша античка крв. А наша, кој наша? Наша е влашка. Не знам колку го гледаа влашкиот филм и дали сите сме го гледале, но таму кажа тој Така. Тома Јанаки. Тома Јанаки кажа дека ние власите во нашата крв тече нешто што не разликува од другите луѓе. Да, да, да. Што значи и во нашиот претседател тече во крвта нешто друго, Затоа тоа го кажа во Свети што и тој го одделува од другите луѓе, затоа е и претседател. И сериозен и посветен. Благодарам, Христо, домно Дуче. Мари лукру. Ши poati s-nã minduim s-adrãm unã, cã tini shtiu cã lucredz pi aestu lucru, s-scutem unã enciclopedii, cã nu shtiu tsiva, vãrã carte, ashi, ta s-avem ti familii, cã multsã oaminj nu shtiu, shtii? Cãndu va s-dzãtsem a vãrnui cã Duce, dzãtsem, easti armãn, e, tora voi lu adrat. Ја, Па ша да nu ești председател, да си пијас да што за секој. Добро, да. Иван Бекјарев, Ангел. Да, Иван Бекјарев. Да, Фенци, да.